Почитувани граѓани, овие денови, десетија дена наназад, се сошуваме со уште еден проблем од водоснабдување. Нашите капацитети на филтер станица се преполовени од аспект што дотурот на водата од Ипловска брана, која е преполна, е негде 170 литри у секунда, и нашите бунари, кои се 100 литри у секунда, се максимално 275 до 280 литри у секунда. Тоа во викенд, во големите горешти, не се доволни за да градот има адекватно снабдување. И поне нашите усилби да се направи премостување со ЈП водостопанство Липровско поле, не недоволен на разбирање за бајпасирање и дотур на уште 130 до 140 литри у секунда, со што Кубаново би било безбедено со доволна количина за секои зони, високи, средни и ниски зони. Овие денови интензивно работам на политички план да ги најдеме решенијата изразни. Имаме неколку понуди од обштината да се премости недоразбирање измеѓу овие две јавни предпријатија. Меѓутоа, не може Кубаново и кубанските граѓани да бидат заложници на две супроставени политики. Ќе ви оставам на вас да следите дали нашата заложба за адекватен сервис на граѓаните и вашата услуга од водоснабдување е наша вина или некоја политичка игра. Дефинитивно, водата добива политичка боја. Овие денови имам упатено писмено до сите релевантни институции, до премиер на влада, до министер на транспорт и врски и министер на земјоделие, да направиме заедничка среда. Нашите понуди се на маса, не може да подлегнеме на дневно актуелни политички барања од една или од друга страна. Снабдувањето со вода е основен, неминовен процес во секојдневието на граѓаните на Кубаново. Нема да застанам тука, ќе се борам до крај, се со цел да ги отвориме овие работи и еднаш да ставиме точка на сите овие превирања. А вие најдобро знаете што се сака да се постигне со овие методи и на кој начин сака да се девалвира и да се ирониза работата на локалната самоуправа. Ние ќе продолжиме со легитимни средства, на легитимен начин, да се бориме и да доеме до вистината. Ви убедувам дека во најскоро време ќе постигнеме крајната зацртана цел. Не можеме ради некакви недоразбирања на политички, людски и некаков друг план помеѓу определени група на луѓе, кои ги користат сите средства за да добијат некакви сити и популистички поени, да сите граѓани, 120 луѓе во Кубаново страдат. Од ова место ви гарантирам дека ќе направам се да работам да поде на подобро и да во најскоро време Кубаново има доволна количина вода. Од моје име и од името на локалната самоуправа, на сите граѓани на Кубаново се извинувам за се ова што ми се случува. Бидејќи живееме у време невреме, у време чудно, у време кое нема правила на игре и нема правен систем кој ги регулира односите. Благодарам и се надевам дека ќе имате разбирање за се ова што ми се случува.